Со обраќаен парк ќе добие клонот цветови при детската градинка Стибо во Штип. Станува збор за нова содржина која за прв пат се прави во детска градинка во Штип, со што се овозможува подобра едукација и забава на дечињата згрижени овде. Увид во градежните активности на терен денеска извршија градоначалникот Иван Јорданов, министерот за труд и социјална политика Ѓоко Велковски и директорите на двете детски градинки. Се очекува проектот да биде завршен во најбрз можен рок. Се наоѓаме во еден од клоновите, во еден од објектите при детската установа Астибо, детската градинка Астибо. Овде се работи на една нова содржина, тоа е сообраќаен парк, кој што се надевам дека ќе овозможи дополнително анимирање и социализација на најмладите генерации, на дечињата кои што се згрижени во овој објект. Се надевам дека во наредните еве недели комплетно ќе биде завршен проектот и со тоа ќе се овозможи на најмладите генерации да го користат, да се едуцираат, социализираат и да се анимираат. 900.000 денари се издвоени од буџетот на општината за реализација на овој проект. Сообраќајниот парк ќе биде сообразовна, забавна и едукативна цел за дечињата, со што побезбедно ќе учествуваат во сообраќајот. Оваа иницијатива е потекната или како идеја од стручниот колегиум во детската градинка Стибо и на наше барање и на наша среќа градоначалникот го прифати овој предлог. Добив финансија од страна на општина Штип и почнавме веднаш со негова реализација. Ова е прв ваков сообраќаен парк кој што ќе се реализира во една детска градинка и е повеќе наменски, со повеќе наменска цел, со воспитно образовна, забавна цел за децата и едукативна, со што ќе можат дечињата што од најмала возраст да се стекнат со знаења во кои што ќе им помогнат да учествуваат побезбедно во сообраќајот и да ги почитуваат сите стандарди и нормативи кои што се пропишани. Овој парк ќе го користат дечињата од детската градинка Стибо Штип за разни настани, различни проекти поврзани со сообраќајот, работа на одредена тема и слично. Во детската градинка Стибо се згрижени 800 дечиња, од кои 180 се во клонот цветови.